го претераа со цените. Килограм лимон, речи си колку килограм месо. Во моментов, овошето кое се препорачува и за енергија и за здравје чини 150 до 160 денари или 2,5 евра, што за многумина е безобразно скапо. И скапи се. Према нас е према условите. Много е тоа. Но 160 нара лимон е много скапо. Беше 60, 160. Па скапи са. За некој можда не само, за сиромаците са скапи. И превише. Колку за споредба, килограм лимон е со иста цена колку 1,6 килограми краток пилешки копан, килограм саламурен стек од 900 грама свинско ребро или кременадла. Екстремно високата цена на лимоните е резултат на тоа што ово овошје, кое доскоро успеваше и кај нас, речи си и да го нема, па цената ни ја диктираат другите. Лимонот е сега увозен, че ние го прескапо плакеме. Околу 18 кило е кутијата, е плакеме 2400 динара. Така да нас не кошта околу 140. Мора ние 10 денара да ставаме и ете ти го 150. Сепак лимонот има бројни здравствени придобивки. По оние што можат да си го дозволат, не се откажуваат од него и покри високата цена. Пазиме, обавезно, како не? Лимоно секој пат е убав корис. Не е скапо, витамини има све. Но вакви се малкумина. Другите само шепотејки поминуваат покрај тезгите, па за освежување на нив им се добри и оцет и вода. За толку се има.